Агенцијата за вработување утре ќе објави оглас за практикантство како прво работно искуство до вработување и оглас за обука кај познат работодавач. Огласите ќе траат до 17 јули, а заинтересираните ќе може да аплицираат во сите работни клубови во 30 центри за вработување. Со програмата за практикантство се опфатени млади невработени лица на возраст до 27 години, а со обуката кај познат работодавач ќе бидат ангажирани 1000 невработени лица со образование слично на потребите на компаниите. Обуките ќе траат 3 месеци, а за тој период практикантите ќе добиваат по 5000 денари месечно, а невработените лица кои ќе се обучуваат кај познат работодавач по 4400 денари. Во двата случаи компаниите ќе имаат обврска да вработат 50% од вкупно ангажираните лица и да ги задржат на работа во период од една година. Компаниите имаат бенефит, бидејќи 3 месеци ќе можат да ангажираат лица за кои што ќе немаат буквално стартен никаков трошок. Единствен трошок е што ќе мораат после да ги вработат и да си ги искористат тој труд што бил вложен кај нив. И периодот за кој што тие практично ќе имаат тренинг, односно ќе се врши обуката, и периодот во кој што потоа они би биле обврзани 50%, не е случајно избрано 50% и период од 12 месеци. Конечно, самите компании произнесоа интерес дека отприлика искуствено 50% од лицата кои што им доаѓале на обука пројавуваат интерес и имаат афинитети кои што ги задоволуваат потребите на соодветната компанија, а самите конечно тврдат дека периодот од 3 месеци во кој што би се вршела таа обука е соодветен и доволен за да се изврши конечно сознание дали тоа лице ги исполнува стандардите и потребите на компанијата, истото може да биде задржано. Досегашните искуства покажуваат дека од ангажираните 442 практиканти, моментно се вработени 181, скоро во сите сектори.